Заедно многу повеќе. Можеме и со Ивица Конецки во Аеродром. Кој што во овие 2,5 години одлично ја вршеше функцијата директор на јавното предпријатие за стамбени деловен простор. И покрена многу градби, работејќи како директор. Заедно можеме повеќе затоа што тој ќе се заложи за класификација на општината Аеродром. Затоа што тој ветува во неговата програма изградба на индустријски зони на потек од Горно Лисиче, Долно Лисиче и покрај булеварот Трета Македонска бригада. Затоа што ветува изградба на водоводна мрежа во населбите Горно Лисиче и Долно Лисиче. Изградба на препумпна и пречистителна станица во населбата Горно Лисиче. Во соработка со владата на Република Македонија и со градот Скопје. И до изградба на секундарната фекална мрежа во населбата Горно Лисиче. До изградба на секундарна атмосферска мрежа во населбите Горно Лисиче и Лисиче. Затоа што ветува проширување на булеварот Србија, Видое Смилевски бато, Трета Македонска бригада во соработка со Коце Трајановски и градот Скопје. И изградба на локалниот пат помеѓу населбите Горно и Долно Лисиче. Затоа што ветува до изградба на комплетната инфраструктура во населбата Районски центар Аеродром. И затоа што ветува изградби на спортски рекреативни центри покрај кејот на Вардар и уште многу други проекти, кои што ги ветува во неговата програма. Заедно, значи повеќе единство, заедно, значи повеќе разбирање и соработка, заедно, значи повеќе луѓе, повеќе идеи и реализација на повеќе проекти. Заедно, значи обединување за иста цел, каде што твојот чекор напред е чекор напред за сите.